Здраво, лавови! Се надевам сте добри и подготвени да ги чуете новите тарот предвидувања. Ова ќе бидат предвидувања за месец јануари, но воедно ќе бидат и предвидувања, полугодишни предвидувања, што значи тоа ќе ги опфатиме и останатите месеци до средината на 2023. Значи јануари ќе ни биде она главното на кое ќе се фокусираме, а од февруари до јуни ќе спомнеме по нешто кратко, но многу важно и она на кое треба да се посвети внимание. Ќе има и по некоја љубовна порака и верувам дека ќе уживате. Пред да започнеме, да ве потсетам, лајкувајте, коментирајте, споделувајте, доколку ви се допаѓа сето ова, претпладете се на каналов, тоа навистина нам многу ни значи. Ајде сега да видиме најпрво 100 јануари, што ќе се случува во животот на лавовите во јануари. Некои од вас прават нешто, работат на нешто, и може да е буквално се генерални се ова видеа, значи вие си ги толкувате како што треба, јас само ја пренесувам пораката онака како што ми е најлесно да ја пренесам. И вие работите на нешто, правите нешто, и сега во јануари се појавуваат некакви чувства, некакви емоции во врска со ова што го правите. Ова што го правите може да биде се. Може би е нешто во работата. Тука најјасно го гледам дека е во работата, во она што го работите, меѓутоа ако не е во работата, тука е во она што вие го правите од страст, од желба, од емоција, од ваш некој креативен потфат. И тоа може се да биде, нели? Во секое поле од животот може да се вклопи ова порака. Повторно кажувам, тоа вие знаете каде. И го работите ова нешто, ви се случува ова нешто, го правите ова нешто, но се јавуваат во јануари некакви неубави емоции околу сето ова. Овие емоции се поттикнати од ваши некои верувања и ваши размислувања за ситуација. Некои лавови, колку и да стои добро ситуација, се стои добро, тоа е факт, затоа не зборуваме ништо, зборуваме овде сега само за вашите емоции. Вие сте почнале во јануари, ќе почнете да гледате со многу осуда. Меѓутоа, ова осуда е само кон вас. Не ја исклучувам можноста дека и кон другите ќе чувствувате осуда, меѓутоа, еве да зборуваме од оваа гледна точка. Вие чувствувате осуда. Си судите себе си. Зошто? Некои од вас се судите заради начинот на кој сте дошле до оваа ситуација. Некои од вас си судите заради ова што го правите овде. Мислите дека некому сте му одзеле нешто. Мислите дека сте биле нечесни кон некого. Мислите, ако не е за нечесност, мислите дека не сте имале обзири кон некого. Сте отфрлиле, сте изоставиле. Такви се овие неубави чувства, емоции кои ви се јавуваат. Ова е страшна осуда. Самите себе си судите. И со ова што сте почнале вака да размислувате дека не сте биле честни, не сте биле коректни, не сте имале обзир кон другите, или пак ова нешто што го правите не е честно и не е убаво, што и да е, она што го чувствувате, тоа ќе донесе сега да вие почнете да верувате дека после ова ќе ве снајде нешто, ќе дојде некаква казна. И тоа е најлошото што сега може да си го направите. Затоа што вие треба едно да знаете. Ако некој некому може да суди и да пресуди, тоа сте вие самите. Ако вие верувате дека ќе дојде казна, таа и ќе дојде. Ако вие верувате дека ќе има прошка, ќе има. Треба да сватите дека вашите мисли сега во случајов и општо во нашиот живот, меѓутоа еве конкретно во случајов,
Вашите мисли ја креираат ситуацијата, иднината и исходот. Она како размислувате, тоа и ќе го видите, тоа и ќе го доживеете. Затоа немојте строги да бидете кон себе, немојте оку да судите. Ова е страшно колку сте не фер кон себе си. Нештата што се случуваат со причина, се си има поголема цел и поголема причина. Ако дотолку мислите дека нешто не е добро, обидете се да го промените. Меѓутоа, немојте олку да бидете строги кон себе си и олку да си судите. Ке најдете вие на крајот од сето ова начин, верувам дека ке најдете, дали преку извинување, дали преку прошка, затоа што повторно не е исклучува можноста дека некој друг вака се чувствувате дека ова ви го прави некој вас, па вие сега судите, мислите дека не е честно, не е фер кон вас, не е убаво, не е коректно. И во двата случаи, на крајот велам, ќе пронајдете начин или преку прошка, или преку извинување. Или пак ако е сосема нешто десето, нешто лично ваше, поврзано, што не е поврзано со други, тоа ќе најдете начин себе си да си простите. Може би не е ништо повеќе освен обични чувства, дека нешто во минатото сте направиле, некому сте сгрешиле, некого сте повредиле, сте изневериле нечие очекувања и сега си судите. Исто и во тој случај вие ќе најдете начин преку молитва, преку медитација, може би ќе посетите и некој храм, ќе најдете начин како да се ослободите. Нема никој никаде ништо што ќе ви суди и ќе ви пресуди. Вие сте единствено тие што можете сами да си судите и сами да си дадете пресуда. Затоа обидете се да не бидете толку сурови кон себе, за да не биде и пресудата сурова после тоа. Тоа е за некои лавови, а некои други лавови пак, некои други лавови не може да го прифатат фактот дека дека се разделиле со некого. Сега ова може и да е во врска, меѓутоа може да биде и брак. Може би некој не може да го поднесе разводот, а некој од вас не може да го поднесете, да ја поднесете ситуацијата, врската завршила, нештата веќе не се исти, ништо не е постаро и вие не можете да го поднесете тоа и не можете од мислите да ги извадите спомените, личноста која веќе не е покрај вас, она што ви недостига и сте фокусирани максимално на сето ова. Дури се чувствувате осамени, тажни, разочарани, потиштени, многу лошо и повторно велам, вие сте тие, единствено вие сте тие што можете да смените нешто овде. Ако не сте сигурни дека тоа е правилен избор, тогаш поразговарајте. Ако не сте сигурни дека сакате развод, поразговарајте. Ако не сте сигурни дека сакате врската да заврши повторно, поразговарајте, најдете начин. А ако пак мора да биде така како што е, тогаш самите со себе поразговарајте и убедете се себе си дека има уште многу во овој живот да се прави и не е сега нешто овде завршено. За некои други од вас лавовите, во јануари доаѓаат некакви пари, ова се пари кои се како добивка, ова не се заработени пари преку плата или не знам што, ова е некаква добивка и буквално од секаде може да дојде. Тоа вие знаете од каде вие може да очекувате пари, но има некаква добивка, гледам ова, и тоа не е малецка, воопшто голема некоја добивка и може ќе ви биде исплаќана на неколку пати, не е одеднаш ова па се готовина некои пари што може да се потрошат, но некаква добивка, некакви пари кои ќе ви бидат исплаќани месечно, неделно, како и да е, тоа вие знаете. Или пак ако не се за некои од вас пари, тогаш е некаков успон во кариерата, во работата, во приватниот живот, што и да е, нешто што многу ќе ве расположи, многу ќе ви го крене расположението, ќе ве направи посигурни, посрекни, поуспешни и не само што ќе ве направи, вие ќе бидете поуспешни, зашто ако е во кариерата можеби е
напредок некој, во смисол ќе се здобиете со поголеми функции, поголеми значки, знаења, што и да е, зависи во што сте вие, што работите, со што се занимавате. Може би ќе ви помогне некој мокен човек, а ако не е мокен човек, тогаш ви помага животот, судбината, едноставно вашата приказна од овде натака станува многу поубава и полесна за вас. И тоа би било тоа за јануари, а сега да продолжиме понатаму. И сега си продолжуваме понатаму, а тоа е месец февруари. Месец февруари ќе се случат убави работи на финансиско поле. Споменавме некакви пари и некаква добивка уште во јануари. Во февруари си продолжува ваквиот успех, вие финансиски сте многу стабилни, се што ви е потребно имате, се што сакате да остварите, што се купува со пари, можете. И оно што вам ви е потребно, нели? И стоите одлично финансиски. Сега за некој од вас, каде што финансите не се тема и не се од интерес, кај вас доаѓа некакво извинување. Ова извинување доаѓа од некоја личност толку тврдоглава, од која ни на сон не сте очекувале извинување, и во јануари доаѓа, ќе го доживеете, многу ќе ве изненади. Сепак онај карактер на личноста си останува, тој некој авторитативен некој карактер и однесување, меѓутоа ќе се изненадите за извинувањето и за тоа како со извинувањето всушност и нешто ќе ви понуди. Убави моменти, убави нешта во февруари повторно, а она на кое треба да внимавате во февруари е инаетот, тврдоглавоста и непопуштањето и несоработката на некој човек. Овој некој човек е можеби мајка, па и татко можеби, или па некој јарец, бик, може да биде секој. Сега, ајде да не се ограничуваме ниту на ликови, ниту на полови, но ете, вие знаете кој во вашиот живот толку непопустлив и кој не сака да ги смени погледите и идеите во животот, и повторно ќе се најдете во ситуација да треба да објаснувате гледишта, да треба објаснувате идеи, планови. Соработка не очекувајте, ете тоа во февруари. Па и ништо страшно. И уште една љубовна порака за февруари, а тоа е следнава. Минатото е сега позади вас. Ослободете се од него и прифатете ги новите можности. Нов пат се отвара пред вас. Следете апотеката со верба. Ова се прекрасни пораки за тие што завршила некаква врска, можеби, за тие што очекуваат нешто да се случи во животов. Најпрво, како совет, е да се ослободите од минатото и да го прифатите се она ново што доаѓа кон вас. Тоа би било тоа за февруари. Одиме сега понатаму со ред месец март. Во месец март вие ќе ставите крај на нешто што на некој проблем. Може да е само проблем, може само да е недоразбирање, може само да е проблем во комуникација, ако некакво недоразбирање сте имале заради не сте се разбрале со некого, може би добро, и тоа се претворило во проблем, во расправија дури, може би во нешто поголемо од колку што треба да е, и до сега не се наоѓаше начин како да се реши. Еве сега во март месец се решава, ќе ставите крај на тоа. Ако не е таков проблем, тогаш ставате крај на некакво неодлучност, на некакво незнаење, на некаква конфузија. Може би информациите ќе дојдат до вас, може би интуицијата ќе преработи,
може би вистината ќе излезе пред вас, па вие ќе ви станат работите појасни, значи се она што не е јасно, што не е на што не можете да се одлучите, ете, ќе се реши во март. Може би некоја шкорпија ќе игра улога во сето ова овде, може би ќе ви помогне да донесете одлука за некого, па и неодлучност беше и сега конечно ќе најдете начин како да донесете одлука, може би некоја шкорпија ќе помогне во сето ова. Во секој случај убави работи. И она на која што треба да внимавате во месец март е некаков циклус. Овој циклус може се да биде, може да е само циклус во главата, циклус на некакви мисли, кои непрекинато се движат, меѓутоа не се движат во вистинска насока. Циклусов не само мисли, може се да биде, може нешто што го правите, упорно го правите, не сакате да излезете од ова, а не ве носи во никаков правец. Внимавајте на тоа, внимавајте на нешто што непрекинато правите, а не ве носи никаде, едноставно е затворен еден круг. И во тој круг вие не можете да излезете, не можете да направите нешто поинако, постојано сте во овој круг, ништо не правите, или пак внимавајте на тоа колку замижувате пред некои нешта. Може би некој постојано прави некакви грешки, или може да се ситници, може да се и поголеми нешта, меѓутоа ги прави постојано, вам ви пречи и досега само замижувате на сето ова. Исто и во март ќе продолжите со ова, меѓутоа сега ќе стане потешко затоа што ќе ви носи проблеми, ќе ви носи лично вам ќе ви штети сето ова на кое вие замижувавте, што и да е тоа. И значи на тоа треба само да внимавате. И она што треба, и љубовната порака за вас во март месец е слобода. Ништо не ве спречува. Патеката е чиста, слободно одете по неа. Значи, ова е само во љубовта порака, за некого ништо ќе значи, патеката е чиста, вам ништо не ве спречува, слободно одете по неа. Тоа би било за месец март, а сега одеме со месец април. Месец април вие нешто ќе чувствувате, не чувствувате никаква тежина за било што. Едноставно се што ќе правите, се што ќе се случува, ќе ви биде многу лесно. И како ќе го постигнете ова, без разлика колку е тешко, дури физички за некого нешто во е тешко, некој товар се носи, не е ништо лошо, одите вие кон нешто, кон некоја цел, затоа го правите сето ова. И затоа велам може би и физички е тешко, за да се носи, но вие апсолутно не чувствувате никаква тежина во ова. Ако не е физички, ментално или какво и да, што и да е тоа што го правите, е тешко, во април месец ќе изгледа неверојатно лесно да се заврши. Може би па некоја тешка работа која досега не можевте никако да ја завршите, никако да излезете на крај, ќе најдете начин и ќе си ја завршите. И многу лесно и многу едноставно ќе најдете решение за сето ова. Решението доаѓа само од вас, од никаде подалеку, не од страна, нема никој да помогне, без разлика вам не ви не треба помош, меѓутоа одговоров и решението само во вас ќе дојде. Буквално. Од вашата интуиција, од вашата подсвест, од вашето знаење, способност, искуства и ќе си го најдете одговорот. Оно на кое треба да внимавате во месец април е повторно, дали во работата или во она што вие го правите, она што вам ви се случува во животот моментално во месец април, ќе почнете да губите страст, да губите волја, да губите, едноставно нема да чувствувате. Ова нешто го правите постојано, не е нешто ново што ви се случува, нешто ете во ситуацијата во било која и да сте, дали е на работа, дали е дома, дали е во семејството, во љубовта, едноставно ќе почнете да губите страст за нештава.
некако не ве исполнуваат толку многу. Може би некои работи што се одложуваат, или може би некои работи што се предолги за чекање, или може би некои работи. Што и да е, некако почнала страста да ја снемува во нешто. Тоа за април. Во љубовта пораката е романса. Купидовата стрела ќе ве погоди. Што значи тоа? Тоа значи тие што сте сингл, тие што сте сами, очекувајте да се појави нешто ново и нешто многу убаво во вашиот живот во месец април. А сега да одиме понатаму во месец мај. Месец мај е волшебен месец за вас. Апсолутно фантастичен месец. Нешто ќе се случува, за сите ќе биде различно, нели? Се може да биде. Меѓутоа, ова што се случува е прекрасно. Немам зборови. Ова е сонцето. Ова е најпозитивната карта, најубавата, најдобрата карта во таротот, што може да се види. И се појавува кај вас во мај. Ова е буквално позитивна енергија, сила, среќа, здравје, едноставно апсолутни благослови од сите страни. Се што правите, ќе правите со љубов. Се што ќе се случува, ќе ви исполнува максимално, ќе ви го топли срцето, душата. Значи, буквално прекрасно. И е проследена со оваа карта, ова значи исполнување на желба, ова значи задоволство и што друго да се каже во случај. Значи, мај месец толку убави работи ќе доживеете, што верувам дека одамна не ви се случиле. Ваква убавина, ваква среќа, вакво задоволство. Не знам, уживајте во периодов е прекрасен за вас. Она само на што треба да внимавате во месец мај е можеби некој јарец. Сите вие кои имате јарец во животот, во близина, внимавајте на тој јарец. Не знам, за сите е различно, за некој од вас можеби е само помоќен од вас, надмоќен, можеби е, ако е во работата, некој шеф, некој авторитет. Ако е така, треба многу да внимавате. Значи, она што се бара од вас во месец мај е да не влегувате во никаква расправа и во никаква конфликтна ситуација со овој јарец. Во никој случај. Тоа нити ќе ви биде од корист, нити во моментот, нити во иднина. Значи, најдобро е што да ги избегнувате јарците. Или па да избегнувате некои мрачни луѓе, нерасположени луѓе, песимисти. И тоа за некој од вас е, избегнувајте ги, нека не ви го расипуваат расположението. Колку можете, избегнувајте ги. Љубовната порака за месец мај е моќ. Вие инстинктивно знаете што е добро, а што е погрешно за вас. И вие ја имате моќта. Или да останете, или да заминете, или да кажете да, или да кажете не. Исто и ова е една прекрасна порака во љубовта за месец мај. Значи, моќта е во вас. Како вие ќе одлучите, така ќе биде. И сега за крај уште ни остана месец јуни. Месец јуни, повторно, прекрасен месец во љубовта и во сето она вие што го правите со љубов, сето она што е вашиот повик на некој начин во овој живот. Ако е поврзано со близнаци, со некој во знакот близнаци, тогаш ве предстојат прекрасни моменти на љубов, на разбирање, на поддршка. И да не се близнаци во случајов, можеби е некој во правото, во законот, можеби е некој во медицината. Таков лик ако имате помеѓу вас, исто така предстојат прекрасни моменти, разбирање, поддршка, наоѓање начини, заедништво. Некој од вас ќе стапат и во брак во јуни месец.
со некоја ваква личност, ако не е ниту во правото, ниту во медицината, тогаш е некој многу мудар, многу мудра, многу способна, интелектуална личност, со висока интелигенција. Значи, прекрасни нешта со оваа личност ќе се случат. Ако не е ништо од ова, тогаш очекувајте поддршка, љубов и разбирање од сите кои се во вашиот живот. Оне на кое треба да внимавате е некакви тајни. Ако вие криете тајни, внимавајте, тоа може да се разбере. Во јуни треба да бидете многу внимателни. Ако некој криел од вас тајни, тогаш тоа вие ќе го разберете, со сигурност ќе го разберете. Затоа, ако сте вие, внимавајте колку е тоа важно, затоа што сигурно дека ќе се разбере. И љубовната порака за вас за месец јуни е вашата страст ќе се разпламти. Ќе се разгорува некаква страст. Значи, ако сте сами, очекувајте страстни моменти со некого. Ако сте веќе во врска, во брак, тогаш очекувајте зголемување на страста, еден помеѓу друг. И, драги мои лавови, тоа би било тоа за сега. Јас се надевам ќе најдете нешто што ќе ви послужи, ќе ви биде во сето ова што го кажавме од корист. И до следното наше видео. Чао, чао!